Ниските температури кои ни престојат можат да предизвикуваат мрзнење и пукање на водоводните броила и на чешмите. Затоа граѓаните на време да се подготват за справување со ниските поларни температури. Со оглед на тоа дека следува период на екстремно ниски температури, апелирам до граѓаните да преземат соодветни мерки за заштита на внатрешните инсталации, особено кај индивидуалните домаќинства, каде тоа е со послаб квалитет. Посебно внимание да се обрне на водомерите, а тоа да не биде на начин што ќе пуштат славините да течат, бидејќи ќе дојде до оптеретување на самиот систем, а и самите граѓани ќе добијат повисоки сметки за вода. Штипската филтер станица е во добра кондиција и затоа граѓаните не треба да стравуваат дека ќе имаме прекини на вода. Значи, нема никаков ризик од прекин на водоснабдувањето на општина Штип, бидејќи има постојан проток на вода, влез и излез во филтер станица. Моменталниот излез за овој период од годината е 100 до 120 литри во секунда. Инаку, интервенциите околу замрзнување на работната единица водовод и канализација на јавното претпријатие Исар деновиве се вообичаени како за во овој период во годината.